Пред две недели ми стигна новата бас гитара, која што вечерва свирев, и така некако емотивно ги доживувам сите инструменти што си ги купувам и на кои што свирам. Кога ја дупнав глата. Кога го изненадив моето комшивче Кико, детенце кое што расти со мене, не ме очекуваше дека ќе се вратам толку рано и баш му се појавив за имен ден. Може на некоја емотивна песна сум се расплачил или... Тоа што бевме да донесеме поклончиња од работа за децата во Кочуранци. Кога се видов со мојата брачеда после 10 години, вистина, многу ми фалеше, оти многу време ја немам видено и таа ми е многу блиска, ми е како сестра, фактички. Моите денови поминати со мојот син Јован, мојата ќерка Јана, беше моето обраќање на мојата промоција на книга, која што се случи пред некој ден. Така, некако тоа беше вечер која што многу ми значеше, во која што некако после цел тој труд вложен во една книга, јас имав конечно можност да си го видам во рака тоа мое пишано првенче и да го споделам со публиката. Кога почнавме на училиште. Кога се сретнав со роднина која живее далеку во Германија. Пишевме од училиште расказ за 2024 и ко си пишев работи за мојата година.